Спасител. Во студиото со вас Иван Кузмановски. Добро вечер, ви благодарам што сте со нас. Премиерот Мицковски со контраповик до Филипче на средба на која ќе присуствуваат само тие двајца, лично да ги слушне темите за разговор пред да се договори лидерска средба. Идејата за заеднички кандидат за градоначелник на Кочани за премиерот е политиканство, а разрешувањето на обвинителот Коцевски само времено паузиран процес. Од Филипче нема одговор по денешниот повик од Мицковски. Тоа е пресериозна тема, за да вака преку медиуми се разговара. Од тоа што можев да разберам во јавноста е дека Филипче има предлог, некаков план. Тој може да го соопшти тој план и преку пресконференција, но доколку цени дека мене треба претходно да ме информира и запознае, јас сум секогаш тука на располагање. Сериозните теми бараат сериозен пристап, така што еве оставам на нив доколку тие ценат дека имаат навистина таков план кој што сакаат мене да ме запознават. Јас сум подготвен во термин во кој што тие мислат дека, или тој мисли дека треба да бидам запознен, да го примам и да поразговараме на оваа тема. Од СДСМ денеска побара одговорност од министерот за внатрешни работи Панче Тошковски, како што велат, поради нарушената безбедност и пропустите во Кочани. Безбедноста на граѓаните не е на највисоко ниво. Безбедносниот систем целосно потврли превенцијата која што е директна надлежност на МВР и Панче Тошковски ја нема. Има само последици тешки и недозволиви. Затоа СДСМ бара оставка и одговорност од раководството на МВР на чело со Панче Тошковски. Граѓаните мора да се чувствуваат сигурни на улиците, децата мора да растат во безбедна средина, а институциите мора да бидат во служба на народот. Доколку порано за убиства, несреќи и пожари со обраќајки беа криви пајаците и каблите, сега одговорноста има име и презиме, велат во реакцијата испратена од ВМРО-ДПМН. СДС не бараше оставка и морална одговорност од Спасовски, кога полициски службеници се удираа сами во пајаци, кога каблите беа криви за пожари, кога беа давани пасоши на белосветски криминалци, кога секојдневно на улица главни беа Дукјанџик, Беланоца и Грчец. СДС не бараше кривична одговорност од Тасевски, кој пукаше во собранието на протестите, додека други беа обвинети за тероризам над 200 години. СДС треба да се засрами и барем еднаш да се извини за се што имаат сторено изминативе години. ВМРО-ДПМН работи на промена на системот и добивање на правда и правна држава, велат од ВМРО-ДПМН. Подпредседателот на ДУИ Бујар Османи и портпаролот на партијата Арбер Адеми заедно со своите семејства за Рамазан Бајрам го посетија семејството на поранешниот министер за економија Крешник Бектеши, кој е во притвор поради лиценцата за дискотеката Пулс во Кочани. Денеска е вистинскиот ден да покажеме дека не само Крешник, туку и целото семејство Бектеши ја има нашата поддршка. Не само затоа што е вистински пријател, не само затоа што е дел од нашите семејства, туку затоа што е неправедно обвинет и уште понеправедно одвоен од семејството. Крешник е силен, храбар и пред се праведен човек, затоа го очекуваме наскоро да се врати кај нас, напише на социјалните мрежи Османи. Професорот Васко Наумовски, кој беше гостин во тема на денот, вели дека најголема поука од целата ситуација треба да извлечат политичарите, кои во иднина не треба да бегаат од дебата и наместо одмор од извршување на должностите, како што направија пратениците, да се соочат со прашањата од граѓаните. Мислам дека најголемата поука што треба да извлечат и политичарите од ова е дека тие како носители на функции носат определена одговорност кон сопствените граѓани. Она што представуваше некаква пауза во работата на собранието или отсуството на политичарите од оние, би рекол, прилики кога тие требаше да одговорат на прашањата на граѓаните, покажува дека навистина понекогаш политичарите не се подготвени да се соочат со одговорноста, не се подготвени да се соочат со прашањата од граѓаните. Најпосле тие ги носат тие политички функции затоа што биле избрани од страна на самите граѓани. И мојата препорака би била дека во вакви случаи не само што не треба да паузира собранието, туку треба да засилено да работи, да ги слушне гласовите на граѓаните, да се отвори една искрена дебата, да не се бега од дебатата. Имаше некаква
причина дека собранието не работи затоа што требало да се избегне некаков конфликт таму. Доколку постои таков конфликт, тој конфликт ќе експлодира условно речено и после почетокот на собранието. Сите треба да се соочиме со одговорноста и да видиме како од оваа голема трагедија да извлечеме поука и истата да не се повтори во иднина. 2 недели по трагедијата, повеќе од половината од повредените во Кочани се уште се на болничко лекување. 16 во болниците во Скопје и 89 во странство. Нема промени во бројките во однос на вчерашниот извештај од Министерството за здравство. Добри вести пристигнуваат од Солун. Сања Димитровска со деталите. 2 недели по трагедијата во Кочани, пациенти кои беа повредени во пожарот се уште се на болничко лекување во земјата и странство. Денеска нема исписи и во клиниките и болниците во Скопје има 16 хоспитализирани и 89 во странски медицински центри. Во хируршката клиника Свети Наум Охридски се уште под лекарски надзор се 6 пациенти, кај кои беше направена трансплантација на кожа. Сите 6 пациенти кои што се уште хоспитализирани кај нас се во стабилна состојба, значи се префрлени на одделот за пластична и реконструктивна хирургија. Кај нив се направени трансплантации фактички кај сите 6 и сега се чека оној период на тие редовни преврски после самите трансплантации. Во разговор со колегите од пластична хирургија кои што ги водат пациентите се очекува најверојатно 1 или 2 од нив веќе во текот на следната недела да ја напуштат болницата, но ви реков, тоа е ситуација која што може да се менува. Така да очекувањата се во текот на следната недела 1 или 2, но ќе видиме. Пациенти од странски медицински центри по враќање во земјата остануваат 24 часа на скопските клиники каде им прават токсиколошки анализи, пред да бидат пуштени на домашно лекување. Во текот на вчерашниот ден кај 2 пациенти од Солун има одредено подобрување и се екстубирани. Од интензивна нега се преместени на оддел за пластична хирургија. Кај останатите пациенти состојбата е непроменета од вчера, пишува во денешното соопштение од Министерството за здравство. За пациентите кои се на домашно лекување, тимови на лекари ќе одат во Кочани за превраски и останати потреби. Освен пластични хирурзи, како што најави од Министерството за здравство, ќе има и психијатри, психолози и специјалисти од различни области. За центар за изгореници се уште не е дефинирано каде ќе биде. Во градската болница 8 септември има простор, но нема кадар, а во Свети Наум Охридски има кадар, но нема доволен простор. Сања Димитровска, Сител телевизија. Парче од лимен кров кое синоќ е било откорнато од зграда во центар денеска висеше на тротоарот во близина на трговскиот центар во Капиштец. Граѓаните велат дека не е безбедно и оти посилен ветер може да предизвика поголема катастрофа. Во услови на најавени засилени контроли од општинските инспекцијски служби, ова веројатно е само потврда на тоа колку се безбедни стампените згради. Од општината центар до овој момент не добивме никаква информација. Мартин Арсов беше на терен. Големо парче лим од корнато од зграда во Капиштец виси на дрво. Делот паднал од покривот и се заглавил меѓу гранки. Од врвот на зградата се уште висат парчиња, метални и дрвени. И тие и паднатиот лим врз дрвото се опасност за минувачите, бидејќи се мрдат при посилен ветер и може да паднат. Како што можело да падне, да застане на тоа дрво, може да падне и врз од тоа дрво, да падне и да повреди некого. Не е безбедно толку време да помине никој да не го забележи тоа. Тоа треба да се реши куќниот совет и општината центар. Не е баш така безбедно, меѓутоа такво е во Скопје, цело Скопје е такво, сите општини се така. Ова се случува во период кога сите општини ги задолжија управителите на стамбените згради да ја проверат безбедноста на објектите. Иако овие проверки пред се фокусирани на противпожарната заштита, во залепените известувања од општина Центар низ влезовите од зградите, меѓу другото пишува дека управителот треба да ги поправи оштетените и да ги замени дотрените фасади, како и нивните елементи. Роковите за одговор течат, а потоа ќе следи инспекцијска контрола. Самите згради внатре не се безбедни, колку што знам. И до мене што се тамо, грото нема ни или цревата се извадени од хидрантите. А да не збориме за овие помошни скари. Не влева освен градски зид дека има дека
помошницкари. Еве ние имаме допис, треба да одговориме на дописот. Направивме условите целосно да бидат исполнети, тоа скалите, тоа хидранти, све обезбедивме за општината да се покриеме пред општината да не добиеме казна. Мислам дека овие поновите градби се понебезбедни. А по старите градби мислам дека се безбедни. Лани во октомври падна парче и од барокна фасада на улица Македонија во најстрогиот центар на Скопје. При падот од тежината на парчето се срушил рекламен знак. За среќа немаше повредени. Мартин Арсов, Сител телевизија. Сутринска молитва во џамиите муслиманите го почнаа празнувањето на Рамазан Бајрам. Си посака мир и спокој во овие бурни времиња. Сутринска молитва во сите џамии 45 минути по изгресунце започна празнувањето на Рамазан Бајрам. Бајрам се смета за еден од 5 столбови на исламот и празник за духовно и телесно прочистување. Во сите џамии денеска се служи утрински Бајрам намаз. Празникот, кој трае 3 дена, го означува крајот на едномесечниот строг пост, во кој верниците се воздржуваат храна и пијалоци од зора до зајди сонце. По повод празникот, честитка до верниците од исламска вероисповед упати поглаварот на ИВЗ Рейсул Улема Шакир Фетај. Го молам Аллах Джеле Шануху да ги прими сите наши ибадети, наш пост, сите наши молитви и да даде Господ здравле, долг живот и многу успеси во времето во кое живееме. Денеска е денот кога доброто го победува и злото, порачи собранискиот спикер Гаши. Се надевам дека овој ден на радост ќе владее во срцата и во куќите на сите верници и во сите граѓани на нашата држава. Посакувам овој ден да е ден кога доброто го победува, го надминува злото и се надевам дека вакви денови ќе рефлектираат позитивно во нашите животи. Граѓаните од муслиманската вероисповед со скромни желби да има мир и спокој во светот. Ви испатил порака за сите муслимани од вероисповед, муслиманска вероисповед, нека им е честит Рамазанскиот Бајрам, значи Шекер Бајрам. Посакувам во цел свет да биде мир, спокој и да си почастиме сите другите бајрами вака. Денеска порака, мир, тоа е најважно да има. Честитки за Бајрам испрати македонскиот државен врв, министрите и политички партии. Рамазан Бајрам е неработен за сите граѓани, со оглед дека годинава се падна во недела, неработен е утрешниот ден понеделник 31 март. Габриела Лискова, Сител телевизија. Во продолжение информациите од свет.